Убедливата победа на староновите градоначалници на Штип, Свети Николе и Пехчево, Иван Јорданов, Дејан Владев и Александар Китански од вчерашните локални избори им даде виза да продолжат онаму каде што застанаа. Ова е победа на граѓаните на Штип и продолжување на развојот на нашиот град. Морам да напоменам дека денес Штип испиша историја, затоа што прв пат се случува да една локална власт добие поддршка од граѓаните на избори, така да ова е огромна одговорност која што како локална власт ја имаме, но и огромен легитимитет од граѓаните да продолжи Штип да се модернизира, да се развива и да биде центар на Македонија. Никогаш во историјата не се случило ваква поддршка во општина Штип на едни локални или било какви избори. Морам да истакнам дека со ова граѓаните ќе бидат наши соработници во иднина, затоа што тие се најголемата поддршка која што ја имавме во изминативе години и ќе бидат најсилната енергија за развој на нашиот град. Голема чест и задоволство ми е што сум повторно избран за градоначалник на општина Свети Николе од граѓаните на нашата општина. Во историјата на Свети Николе ова прв пат еден кандидат за градоначалник да има два мандата последователно. Значи, честа е огромна. Кој прв чекор ќе го превземете со вториот градоначалнички мандат? Значи, веќе сме на работа, нема време за славење, ние продолжуваме со работите, ќе ги завршиме веќе започнатите проекти кои што ги работиме во моментот и нормално ќе има многу други проекти, се во интерес на граѓаните на општина Свети Николе. Пред се да се заблагодарам на моите граѓани, на моите жители од општина Пехчево, кои ја дадоа довербата за мене како сегашен градоначалник, и за иден тие препознаа чесноста, транспарентноста и отчетноста према општината и видоа дека со труд и со работа со добар тим се постигнуваат резултати. Во наредниот период ќе продолжиме со исто темпо, со иста работа, ќе ги продолжиме проектите кои ги имаме започнато и ќе почнеме со помош на владата на реализација на новите програми што ги имаме, на новите проекти што ги имаме ставено во програмата. Во Делчево, смена на раководната структура на општината по подолг временски период. Убедлива победа на Иван Гоцевски од ВМРО-ДПМНЕ. Ова е голема задача, задача која што ние сме сигурни, јас заедно со мојот тим на искрени и чесни професионалци, дека сето тоа што го понудивме не само во кампањата и пред кампањата и во овие изминати три години. Тука ќе го спомнам концептот 800 плюс и нашиот концепт за локалните избори „Го сакам Делчево“, дека сето тоа во овие четири години и ќе го реализираме.